Со квалитетна културна и уметничка програма ќе го збогатиме социјалниот живот на Кумановци, ќе обезбедиме низа активности и настани за сите етникуми, ветуваат од граѓанската иницијатива за наше Куманово. Кандидатот за советник Николај Павловски информираше дека нивната програма предвидува Кумановско културно лето на спомен Костурница, урбана так фестивал на транс и техно музика и хип-хоп револуција, фестивал на хип-хоп и рап музика, рокфест, мотофест, детски фестивал, театар на отворено, културен центар или постојна изложбена поставка. Кино на отворен простор во рамките на реконструираниот градски парк. Изработка на туристички водич за култура и историја на Куманово со цел зголемување на туристички капацитети. Промоција на локални атрактивни дестинации. Ќе го зголемиме буџетот за културната програма на општината со цел збогатување на програмата, ќе организираме летен филмски фестивал на отворено. Од иницијативата за наше Куманово нагласуваа дека општината ќе биде потик за сите млади таленти. Предвидени се стипендии за талентирани и креативни млади кои сакаат да творат во делот на културата и уметноста. Поддршка и промоција на нови филмски проекти, заштита и ревитализација на сите објекти и локации кои се символ на локалната култура, зачувување на локалната култура преку поддршка и стимулација на сите здруженија кои се занимаваат со творечка дејност, продолжуваме со активно организирање на сите културни настани и фестивали по кои е препознатливо Куманово, како и креирање на нови културни настани и фестивали за секоја присутна субкултурна или тренд кој е популарен кај младите и повозрастите генерации. Ќе организираме големи културни настани каде сите етникуми од овие простори ќе имаат можност да ги представат своите културни вредности. Символи во различни креативни форми, дружејќи се и учејќи едни за други, меѓусебно препознавајќи ги своите вредности. Проектите е предвидено да се реализираат во следниот мандат, зашто бараат поддршка од граѓаните.